Награди за најиновативни решенија за проекти за рамномерен регионален развој денеска добија центрите за развој на Североисточниот, Вардарскиот и Југоисточниот плански регион. Првата награда од 110.000 денари ја доби проектот Ревитализација на дел од крајбрежјето на Дојранското езеро во Стар Дојран на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. Втората награда со финансиска поддршка од 90.000 денари ја доби проектот Модернизација на предучилишно образование во општините со програми за правилен психофизички развој на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион. Третата награда му припадна на Центарот за развој на Североисточниот плански регион со проектот за подобрување на развој на туризмот. Овој избор е направен со цел да се поддржи рамномерниот регионален развој, а е поддржан од Владата на Република Македонија, Министерството за локална самоуправа и донаторски проекти на Германското друштво за меѓународна соработка, како и Швајцарската агенција за соработка и развој. Овој настан е уште еден од низата настани организирани од Владата на Република Македонија, Советот за рамномерен регионален развој и Министерството за локална самоуправа, преку кој се докажува сѐ поголемата посветеност и фокусираност кон рамномерниот регионален развој. Сигурни сме дека оваа манифестација, која очекуваме да прерасне во традиција, ќе придонесе вработените во центрите за регионален развој на планските региони да ги искористат сите креативни потенцијали и да создадат иновативни решенија за проекти кои ќе поттикнуваат рамномерен регионален развој и подигнување на конкурентноста на секој од регионите и државата во целина. Покрај идејата и знаењето, средствата се најважниот услов за реализација на добри проекти. Токму затоа се инсистира на иновативност, зашто покрај буџетската поддршка, нашата намера е проектите за регионален развој, главната финансиска поддршка да ја добијат од ИПА фондовите на Европската Унија. Со зајакнување на центрите, практично се зголемува и апсорпционата моќ на државата за максимално користење на средствата од Унијата и од други меѓународни фондови. Оваа година право за учество имале повеќе од 300 проекти, кои биле реализирани преку Програмата за рамномерен регионален развој во периодот од 2009 до 2014 година. Секој од осумте регионални центри на планските региони аплицирале со по два проекти. Владата на Република Македонија е силно посветена на рамномерниот регионален развој и би сакал само да потсетам дека оваа година за 107 проекти усвоени од Советот за рамномерен регионален развој, распределени се вкупно средства од околу 2,2 милиони евра, а заедно со проектите кои се реализирани во претходниот период, вкупниот буџет за оваа програма надминува износ од 10 милиони евра. Вицепремиерот посочи дека владата и натаму ќе продолжи да спроведува проекти за унапредување на условите за живеење на граѓаните во сите региони во земјата, во сите сфери на општественото живеење.